Окей, добро дојдовте, дички. Здраво на сите. Ова е првиот настан од креативност до кариера, кој што всушност ќе биде серија од настани, кои што ќе се случуваат секој месец тука во лабораториум. А јас сум Ања, Chief Marketing Officer во Brainster и во Brainster Next и предавач во едно на Brainster Next College. Тука се моите студенти. Здраво, дички. Морав. Освен тоа, ќе ме гледате на сите овие настани како фасилитатор на настаните. Пред да започнам со официјалниот дел, би сакала да објаснам зошто решивме да ги започнеме овие настани. Така да, зошто настаните? Прво, затоа што постоиме од 2015 година со академија, со неформално образование, а веќе втора година како го акредитиравме и првиот практичен IT коледж во Македонија. Така што би рекла во еден збор заради Brainster заедницата, од оваа година заедно со Brainster Албанија секоја година плюс 1450 студенти, плюс 140 предавачи и инструктори, плюс 200 интернационални и локални партнери. Така што со еден збор настани на кој што целата заедница ќе може да се дружи неформално, да споделуваме знаење, да споделуваме искуство и да ги споделуваме нашите приказни. Прва работа која што сакам да споделам, дојде од Partnerships Team-от минатата недела и денеска Partnerships Team-от од Brainster беше тука со мене да се подготвиме, а тоа е плюс 903 вработувања, така што кудос до Partnerships Team-от и до вработените студенти. Congrats, guys! И втора работа што сакам да споделам е лево од стејџот, тоа е изложбата на Академијата за графички дизајн на нашите студенти, редизајн на мајски оперски вечери. Им благодарам на партнерите МОП и конгрец до Михајло Тунев, инструкторот, и до целиот тим од студенти кои што работеше на овие редизајн. Така што, без да одложувам повеќе, можеме да почнеме со нашите говорници. Не беше ждрепка, лист, камен, ножички, решивме кај Матеја, ќе биде прва денеска. За Матеја да ја најавам, многу, многу накратко ќе кажам една работа, а тоа е кога пичирав дали да ги правиме овие настани или не. Кај сите луѓе кај што пичирав, сите ми рекоа, мораш да викнеш Матеја. Така да морав да ја викнам Матеја. Матеја инаку има позадина архитект, магистар по архитектура. И денес е арт директор во фабрика, па ја викнав да ја сподели незината приказна, како може креативноста да ја преточиме во кариера. Матеја, повели и ти благодарам. Браво ти микрофонов. Да, добро. Фала ти, Ања. Фала, дички, што дојдовте да не слушате. И не е дека за договоривме лискаме ножички, јас изгубив. Затоа сум прва. Како што кажа Ања, да, јас сум Матеја, работам во фабрика како арт директор, веќе 6 години. Мојата позадина е во архитектура, меѓутоа тоа е точно она што сакав да ви го кажам денеска на кратко, пошто имам многу кратко време. Како во суштина, таква позадина, јас завршив да работам нешто како графички дизајнер, илустратор, односно конкретно арт директор во креативно студио. Бев убедена дека ќе бидам архитект уште од кога имав 14 години, че бев запишана во средно со идејата дека ќе идам после на архитектура. И некако along the way тоа се смени затоа што сватив дека многу повеќе уживам кога си ги правам постерите за презентација на факултет, отколку во проектирање, и сватив дека кога ќе завршам факултет, јас ќе барам работа како графички дизајнер, дали тоа е фриланс, дали е тоа во маркетинг агенција, дали е во креативно студио и така натаму и така натаму. И тука имаше еден turning point, затоа што бев многу спремна дека јас кога ќе завршам факултет ќе се фрлам на барање работа, дека тоа ќе биде едно многу тешко, мако трпно искуство кое што верувам дека за некои луѓе е такво. Меѓутоа пред сето тоа да се случи, некако
му се навратив на цртањето како хоби, зашто сите знаете она клише приказа што викаат јас од мала цртам и јас еден ден ќе бидам сликар и сликарка. Е па тоа трае до одреден момент кога си мал и после малку се пушташ во реалниот свет и сваќаш дека можеби не е толку лесно, меѓутоа постојат начини како тоа да го изведеш и да го искористиш како апликативна уметност наместо како фина уметност, доколку тоа е тоа што те интересира. И почнав да се бавам со цртање у еден период таму више на средина на факултет го открив дигиталното цртање, односно дигиталните алатки за цртање, мене тоа ми беше некој нов свет, ново откровение. И најголемиот проблем, односно она со кое што се соочив јас персонално, а после и во работата, тоа следно ќе ви го кажам, е што за мене најтежок, а јас сваќам дека и помоабетот со други млади луѓе, дека некако тоа е чекорот на кој што луѓето има најтежок да го превземат, е оној кој што јас го викам од нула до кец, односно кога сакаш да работиш нешто креативно или сакаш да се занимаваш како креативец во било која креативна област, да си ги извадиш стварите од фиока. И многу луѓе, млади поготово, се доста несигурни да го направат тоа и некако тоа ми беше лично најтешкиот чекор. И некако ми се сврта у глава, се охрабрив и други луѓе околу мене кои што беа, фала Богу, ме охрабрија и фала им до ден денес, да го направам тој, почав со дигитално цртање, почав нешто да си шкрабам, почав да постирам работи на Behance, на Instagram, наваму, натаму, колку и да бе глупи, кога се вратам сега од таа гледна точка, си викам, Боже, што сум правела. Тоа беа работите кои што некако ми ги доловија првите шанси за кариерно развивање и затоа велам дека до денес сум благодарна за тоа. И кога завршав факултет, значи, цртав, ставав ствари, нешто си градев, некој профил, нешто, глупости цртав буквално. И у еден момент, две недели пред да магистрирам, ми звони некој број, не знам кој е, нешто спуштам, па што сум уфрка со магистерската, аз спремам, и ми стига порака, здраво Матеа, тука е тој и тој, та бараме за работа за интервју, ние сме во тоа време, бевме БТС Art Factory, денешна фабрика, сакаме да дојдеш на интервју кај нас. И јас се викам, и добро, види, постојат опции, наместо ти да бркаш нешто, луѓе да те најдат. И на крај ова охрабрување и закачување во ствари по интернет и бидување презент, да речеме на некој начин во интернет сферата, бидејќи знаеме како функционира денес работите, може да се исплати. И отидов на интервју, меѓутоа доаѓање со бекграунд архитектура, имање нула искуство графички дизајн, тоа беше малку така страшно, да речеме, во тој момент. Идам јас на интервју, викам, ќе дојдам, значи, за две недели само да магистрирам, во гужва сум со магистерската, ќе се видиме, важи, важи, нема проблем, дојдам на интервју. И сега викам, како ќе дојдеш сега, ти те викам на интервју, ти имаш нула искуство, не може да кој знае што мислат сватиле нешто од ствари, што си ги ставала на твојот Behance профил, некои илустрации, пет во тоа време. И што ќе им кажеш, ова може ништо да не испадне, ама ај ќе видиме, да направим муабет со луѓево и ќе видиш на што стоите, на што стоите и ти и они. И како што тече интервју, ја им кажам од кај доаѓам, дека сум од архитектонски факултет, дека во сред студирање ми се сменила идејата што сакам да работам, дека нема бидам архитект, току сакам да работам графички дизайн. Они ми викаат супер топ, ние ги видовме стварија, што ти се ставени негде и знаеме, значи ти супер сигурно бараташ софтверова, гледам цртано е вака онака, ја ги гледам и викам, абе дички, ова ништо јас не баратам от тоа што зборите, илустрациве буквално се цртани во AutoCAD и после се буени во Photoshop, ги кажам овие работи, ќе ви кажам зошто. Ама јас сум волна да земам и да научам долго вие ми ја пружата таа шанса, и сакам да работам, затоа што ова е тоа што сакам да го правам, немам никаков проблем, ќе се пуштаме во оган. Ако сте вие волни да земете да ме научите на се ова, нема никаков проблем, let's do this. Во тој момент, они беа волни да го направат тоа, затоа што во мене препознаа нешто кое што, нели, ни требаше заедно, пошто тоа, знаеш како, комачка во вреќа е за двете страни и некако на крај испадна дека е супер за сите. И јас буквално се впуштив во она што денес ми е кариера, она која што веќе 6 години професионално го работам, имајќи нула искуство на темата.
за многу брзо време, кога си пуштан во огар, некако ги учиш сите работи, дали тоа станува збор за софтвер, дали станува збор за некои принципи и правила во графичкиот дизайн. Бев желна да работам на најразлични проекти, од се, пошто графички дизайн е една голема капа која ше опфаќа многу ствари, и некако бев волна се тоа да го пробам, и така, кроз работата си ја најдов и својата нишка во истото кое што е илустрација. Тоа се проекти и онгоинг процеси во проектите кои што јас денес ги работам и во фабрика и надвор од тоа. И в принцип имаше на факултет не уча едно нешто што се викаше во архитектурата, се вика тотал дизайн, и е нешто кое што јас многу сакам да го практикувам и во графички дизайн, основ илустрација, и как и да ту позадина работи, ќе може да ги видите, и секогаш се трудам да тоа биде така, и ако може, например, дали е постер, дали е дизайн за социјал медија, дали е визуелен идентитет, што и да е од полето на графичкиот дизайн, да биде направено from scratch, и што да помалку да се користат било какви готови асети, кои што најчесто на крај станува збор за типографија, мада никогаш и тоа можеш да го направиш сам. И некако се покажува како добро и се покажува како нешто кое што многу луѓе, без разлика дали се клиенти или е фела, го ценат, и е една пракса која што само кроз работа и пробување и многу грешки и многу учење сум сфатила дека е нешто што ми лежи. Ова е многу скратена верзија од приказнава, и зашто ви го кажувам ова? Затоа што многу е тешко да се охрабриш да изгледаш пред јавност со нешто што правиш, а у суштина никогаш не знаеш како ќе ти се врати и на кој начин тоа може да биде восприемено. Многу почесто, отколку не, се случува да некој го препознае тоа, и некако тоа да биде првата скала од која што ти ќе тргнеш да се градиш себе си, својата кариера. Тоа е првата работа. А втората работа која што сакам да ви ја кажам за конкретно во нешто кое што го гледате, па заедно со сите овие, да речеме, проекти кои што спаѓаат во капата на графичкиот дизајн, а во нив инкорпорираат илустрација, е дека доколку сте луѓе кои што сакате креативно и се изразувате и да цртате, без разлика дали тоа ви било хоби или некаква пасија со која што сте израснале, или нешто кое што сега го учите допрва, без разлика дали тоа сте го правиле како млади, бидејќи нема врска, има многу начини на кои што можете тоа да го остварите, и без разлика што и да работите во дизајн сферата, можете да го имплементирате на најразлични начини, и се надавам дека оваа приказна ќе ве инспирира да се охрабрите да се презентирате себе си пред јавноста, да учествувате во што повеќе вакви настани, изложби, да аплицирате на места, да си го пуштате вашето портфолио и така натаму, затоа што никогаш не знаете, нели, кој ќе го види тој и што може да произлезе од тоа ваше излагање, затоа што во суштина секогаш е подобро од она кое што вие го очекувате и мислите. Ви благодарам. Денес втор говорник е Иван Другутовски. Иван да го најавам. Иван ми е долгогодишен пријател, другар. Со Иван кафињата многу често од кафиња се претварале во фотосесии, кои што после тоа станувале вирални трендови. Нема да ги кажам кои се тука, може Иван ќе ги спомне. Меѓутоа, беше дел од Академијата за графички дизајн, и освен што обожава да предава, сега е дел од, се пресели во Битола, и сега е дел од European House во Битола, и би рекла многу добар асет и многу добро засилување таму, така што наскоро ќе се видиме и во Битола со Иван и со Бренстер. Да, ве очекуваме. Yes. Okay. Здраво на сите. Само да видам пулсот, многу ме интересира. Секогаш имам трема, пошто, да, 99. Кул. Окей. Јас сум Иван. Фала за убавата најава. Прво, морам да кажам, Просторов ми буди некои спомени, пошто бев студент на Европски универзитет. Работев како демонстратор, после работев како професор. Работев токму во овој простор долу, пошто беше печатница на времето, и тука научив софтвер и научив како
InDesign не е кул, пошто тука машинеријата беше нешто од 80-ти, морав да работам со некој плагин што се вика Кобра и Анаконда, за да можам да го преработам фајлот што го креирав, да креирам некое списание тука. Така да, просторот ми е многу јасен, меѓутоа јас не сум јасен сам со себе. Ако некој го интересира што сум работел или што ќе работам, може да ме гугла слободно. Не дека сум толку присутен, ќе ви се појават песни од Сидо и Здраво Гениалци, кај што бев дебело, амбициозно, хиперактивно дете, што го интересира многу работи. Собирање поштенски маркици, знамиња на држави, логоа на телевизија и слично. Така да, мислам дека тој моментот, тоа чувство за препознавање на естетика и дизајн го носе од секогаш. Иако никогаш не ми беше во прв план во животот да го работам тоа, повеќе ми интересираше наука или да се фокусирам на нешто тотално различно, тоа го учев и во средно. И на крајот, денот кога требаше да го терам приемниот испит на ПМФ, видов флаер Art и Дизайн, го шуткав по улица, буквално така беше. И си викам, чекај малку, значи, сакам наука, ама тога сконтав дека ја сакам естетиката на науката. Сакам формулите, не ме интересира како, не знам како, ќе ги сгрешам, ќе се заебам нешто во моментот, ама ме интересира моментот на како визуелно функционираат во простор или на 2D. Така да, тој беше момент на себеспознавање и тогаш научив дека, тогаш сватив дека не сум за таму, туку сум за другото место. Еве сум тука сега, инако имам поминато разни криви дрини во животот. Затоа сум и втор поред во ова, пошто секоја сум на второ место, аплицирам за стипендија, второ место. За малку ќе стигнеш, аплицирам за... Има некои луѓе што од прва им оди, има некои луѓе што секоја за малку се. Јас сум од тие за малку, ама I don't give up. Така да, сега ќе ви кажам, изминативе месец дена пишував некои мисли на... во тек на кардио сешнс, значи он е пикот, тој runner's high, иако не трчам, одам на угорници, го туркам каменот. Да, имам разни глупости изнапишано тука, да, која крвна група сум, кај сум роден, иначе во моментот сум во Битола, работам во Europe House, тоа е канал за комуникација на делегацијата на, на Европска унија со младите. Така да креираме настани на неделна база, многу е креативно, многу е динамично, турбо е. Практично пробувам да си го преведам тој момент на дизајн, иако сум оригинално графички дизајнер, пробувам да си го преведам тој момент во различни форми и медиуми. Така да сега сум конечно на safe place, работам за луѓето, создавам за луѓето. Луѓето се срекни во тоа, јас сум во позадина, не се појавувам, не фигурирам. Така да 10 од 10. Океј, ајде сега да ви прочитам нешто. Што имам пишано? Иначе емоджито што требаше да стои позади она melting емоджи што се топи такво. Бев многу активен во дизајн. Иначе првото лого во животот ми е кога бев средно прва и хонорарот беше 800 денари за гимназијата и логото е нешто ко Стопанска банка од AliExpress, морам да го најдам, ама ќе ви го покажам во некоја прилика или ќе го постирам. Не е битно, битно е дека сум пробал нешто да променам. Значи, како што кажа Матеја, дека и било хоби да црта, јас бев многу лош во цртање, ама сакав да правам проблеми и да направам некој промен. Целта ми е да пробам да ги ослободам луѓето да движат во насока која навистина ги исполнува, зашто тоа е единствениот начин да си комплетен на крајот. Затоа и се подпишувам како андизајнер на социјални мрежи или друштвени мрежи некое време. Мислам дека време е да го соблечам тој дизајнот, она конвенционална убавина која е дефинирана како таква. Пораката ми е многу поважна отколку како изгледа тоа. Мене ми е најлесно да го креирам тој визуелен момент, меѓутоа јас одам без тоа. Така да само по веш. Ве молам ако кажам нешто од типот на контент или нешто такво, некој интернационализам, да ми викате у, пошто почав да многу да си играм нешто тука. Имам поминато, со Миле сме биле колеги, значи и со Анастасија тука. Здраво Анастасија. Сум бил во маркетинг, тотално не се
чувствував дека припаѓам во тоа, иако е многу сериозна работа, баш со Миле го разговаравме тоа надвор. Јас тоа го викам војска за дизајнери, така да мора да поминете таму еднаш, бидејќи таа рутина која ќе ја совладате, после вие... Да, мислам дека е витално да видите како е да си фрлен во некаков си оган. Има различни оганчиња. Сакав да дојдам со онаков загасење пожар, како и да се вика. Има да. Позади. Пепе апарат, здраво Пепе. Поздрав до емисијата. Како и да е. Мислам дека треба да изгориш на неколку наврати за на крајот да кажеш чекај малце кој сум јас што сакам да правам понатаму. И она што е најважно од се е дека тоа што го кажав и претходно, чувството кое го носиш во себе, нели за естетика, за креирање и така натаму, може во многу различни форми да се манифестира понатаму. Не е секојаш 2D, не е секојаш 3D, не е секојаш само визуелно, се работи за емоција. Она кое го терав како концепт генерално на социјални мрежи, бејќи им беа многу забавни, јас бев од тие првите корисници на Инста и на почеток ги пратев тие минимал тренд, не знам што пак ќе фатаме, што кјош од маса со прашина, па некој комарец на джамот залепен и слично. И ми помина тој фазон. Па после си направив некој таков супер Инстаграм профил со најавни слайдови со 300 чуда, чи активно го работев тоа. И во еден момент стварно се презаситив од цела ситуација и викам, окей, значи не сум ова веќе јас, него морам да си го избришам мојот идентитет со цел да влезам во очевлите на другиот. И затоа се роди тоа Somehow Also Me, значи цело време сум некој. Ама кога правам муабет за да влезам во тој, не знам, deep dive, како е превод? Длабински? Deep dive може да стане. Давеш. Не бе. Да. Значи, тоа длабинско истражување, буквално. Мора се фрлиш во ситуација вистинска. Значи, да се најдеш на улица, да му помогнеш на некој во маркет, да те брка некој во темници, со скутер, да ти украдат слушалки во непозната земја, да ти стргаат по улици. Значи, буквално тогаш си во чевлите на другиот. А јас од дома, ако безбедно правам истражување на Википедија, што баба ми сега може да напише нешто или да сплети милије на Википедија, и тоа е да е статија, тогаш веќе е друг муабет. Така да мислам дека за навистина се поврзиме со луѓето, да тераме некој концепт на современ пристап во дизајнот, би рекол, треба прво да се организираме на поголемо ниво, тоа значи дека треба некоја асоциација за дизајн да се појави во животот, да се групираме како луѓе, барем оние кои сакаат да бидат дел од тоа и не да биде... Денес е време на јас сум ремоут, јас сум ваму, јас сум во таа временска зона, значи гајле ми е. Муабетов е да фигурираме во простор и да направиме нешто. Треба да се креира некоја идеја. И треба нешто да се придвижи малку по-сериозно, да се пристапи кон целата работа. Инаку за другите работи, значи... Ајде сега да се вратиме на она од како беше од креативност од кариера, не, од креативност до кариера. Не ни сметам дека имам некаква си кариера, не имам ни намера да имам кариера, не знам како тоа се перцепира од страна. Меѓутоа, кога правиш нешто вистински од себе, тоа се препознава од другата страна. Тоа сум го видел. Макар и два збора да бидат на бела позадина, небитно, нели не зборуваме за естетиката, зборуваме за пораката која се носи и која допира до луѓето. Тогаш имаме одговор од луѓето. Така да се додека има реакција, тоа е добар знак. Сум работел на еден куп нешто од истражување за полски театар, сум работел за Cyber Security Safety во Грузија, во Норвешка, работев како професор тука горе, на европски. Сакам да работев на Brainster 3,5, скоро 4 години. Многу се пронајдов во тој момент на едукација, пошто очигледно сакам многу да правам муабет, а го мерев пулсот, сега не е битно таа веќе. Ама, да, чувството кога се... Тоа го викам трансфер хаг. Значи, моментот на гушкање. Пример, сега со Матејас запознавме, окей, тоа гушкањето си пренесуваме од енергијата. Тоа е краткотрајно, меѓутоа тоа е како исто искуствата како одат. Експериентал, значи, искуствено учење. Еден од друг, некоја ситница која ќе ми ја кажеш ти или ти, мене ќе ми се најде и обратно. Така да треба да се внимава на тие ситни моменти, пошто тие се оние работи кои те прават подобар човек. За да бидеш дизајнер, мора прво пред се да бидеш добар човек,
човек кој разбира, кој има емпатија и кој е спремен да се жртува за нешто да оди напред. Нешто како споделување идеи на овие настани? Па... Да. Викаш? Да. Како ше имаш? Како споделување идеи и искуства на овие настани? Па... Да, мислам дека треба почесто да се организираат вакви работи, пошто друге која ќе се направиме вака муабет, например, јас сум на микрофон на 25 звучници, вие сте од другата страна. Ама, окей. Се договоривме да прашиш нешто. Дали сум забавен или сум доседен? Дайте ми едно у, не свар, да видам какво е чувството, пошто... Ај, у, не, озбилно. Кај забавен, забавен? Не, не, забавен, да, забавен. Досаден? Не, стварно сакам у да видам какво е. А едно у. Јако. Јас не смеам. Да. Ај уште нешто само да видам дали имам нешто стварно да придонесам. Една порака за крај. Не бидете лугенца. Не бидете фини, не дизајниркајте. Да, значи не ги карикирајте тие зборчиња, пошто се многу сериозни и некој тука плюка крв за да се извади најдобро од нешто. Во секој случај, многу е битно да сте во линија со себе. Значи, ако нешто не ви оди или не се осеќате во моментот дека стварно сте за тоа, значи, quit. Толку има нешто друго. Секогаш има нешто друго. Битно е да сте вие во, нели, комплетно вие во моментот кога сте на нешто поставен. Така да... Толку. Фала, Иван. Ајде, Миленца. Thank you. За крај, Мики. Многу накратко ќе го најавам. Изминативе 20 години, работи во Публицис, креативен директор и не сме се виделе одамна, зашто периодов е во Албанија. Што има Мики да каже на таа тема, го оставам Мики да каже. Фала ти, Ања. Јас се спремив презентација, они не спремија, бевме договорени да имаме презентација, нема врска. Да, да, добро, јас кратив среќа сега, пред настан се договорив. Приказната слично као со Матеа некако, тоа е прилика, тоа делот ќе го скратиме со од како мал сакав да цртам, нели тоа. На академија тоа бев решен дека ќе се запишам од секогаш. Конкурирав на академија, дома нели тоа е страшно, малку прима, кај нема да те прима таму, што ќе правиш, наградежа можеш да идеш тоа, така, као бекап. И супер беше академија, прва година, втора, конечно. Те примија. Те примија. Да, да, ме примија, супер бе. Ме примија на графика, многу најсупер факултет, Сулијан, прекрасно место, многу бави 4 години. И во втора година требаше да избереме втор изборен предмет. Беше реставрација и дизајн. И нормално избрав дизајн. И од втора година сватив дека јас повеќе не ќем да бидам уметник, тоа ателие ќе правам, преса, графика, ќе штампам сито, некако отиде во втор план. Не се откажав за тоа што не пробав да бидам уметник, него едноставно од втора решив дека тоа е тоа. Имавме еден компјутер на факултет, сега тоа не е, нели, тажен настан, па тука нели да здобакувам, нема врска, многу бевме среќни, ако имавме еден компјутер. Имавме професор најдобар на цел свет. Танчев Динка не беше професор по дизајн и стварно зборевме со саати за дизајн. Правевме, седевме у двор и зборевме за дизајн со саати, без компјутер, без ништо. И тоа може би е најголемата љубов и првиот ментор у мојот живот и до ден денеска сме многу добри другари. Се гледаме често, стално, кога ти се батериите празни, ке му се јавиш. Ке испијате кафе и сега зборевме со Ивар надвор, дека има повеќе енергија од нас и помлата од нас. Мислам, секоја година прави изложба и тоа е тоа. Уште ден денеска е активен и инспиративен.
стварно е многу битно да си најдете некој ментор во животот и да имате со кој да зборите за дизајн. Не мора да е тој најдобриот, не мора да е тоа нај не знам кој професор или најдобар дизајнер или најдобар не знам што. Битно е да имате некој што ќе ви каже и ќе ви помогне во кариерата, да се советувате и да се водите еден со друг. Факултет втора година, се запишав на курс Photoshop 7, тоаш беше. Среќа престанаа да стават бројчиња на Photoshop, да не се осеќаме многу стари, сега се Creative Cloud. Порано беа 7, 8, 9, 10. Сега нема веќе, добро. Да. Престанаа таму на кој број. И Corel. Не, така беше модерно тогаш, немаше илустратор, Corel се учеше, не знам од кои причини. Corel, Photoshop, асистентот на факултет, виде дека не планирам да се бавам со графика, сакаш ли да отидеш да работиш во маркет, на пракса во маркетинг агенција. Ко пракса сега тоа добро, ајде, супер. Така дојде првата пракса, маркетинг агенција, не постои денеска, студио маркетинг, Джей Волтер Томсон, много супер агенција, мала агенција. Отидов јас на пракса да учам дизајн, но не кажат, па ние немаме дизајнер. А па добро, јас мислев дека ќе дојдам од тука од постарите дизајнери да учам, да гледам како тоа што се прави. Па нема везе, ама супер, еве ти компјутер, еве ти вако. Ајде седни, ќе правиме нешто. И така, во 2004-та, тоа беше тогаш, и седнав да во агенција. И тоа ми е најубавото искуство во живот. После 6 месеци, еден од газдите на агенцијата, бека, ти си уште студент, сакаш ли да те однесеме на еден фестивал во Словенија? Не музички фестивал, не ли? Тука да не правиме забуни. Фестивал за адвертайзинг. Думам, да, немам поема што е тоа, супер, нешто е тоа, окей, звучи. Има дизајн, да, има многу дизајн, супер, дојди ке видиш, многу интересно. Окей, идеме за Словенија. Кога влегов во ова салава имаше онака 4-5 илјади принта, тоа беше сладкарница, значи прекрасно нешто. Супер, да, милион принтови, тоа. И тоа пред да тргнеме, работевме некој постер за некоја книжара, се заборав точно која беше, не е тотално битно, како за зголемување, свест за читање. Ужасни беа постерите, цел ден ги барав да ги најдам, не е очигледно, го неам тој диск. Мислам, ужасни. Беа такви, читајте. Убаво е да читате, така нешто не е врска. Не беа така едно смешни. И у тој момент, овој принт, во истиот момент победи. Таа година на тој фестивал, тие се фестивали за адвертайзинг кои сака нека прогугла, не, така постојат. Не е битно сега да не многу должиме околу тоа. Победија овие овој принт. Читате Старецот и морето, доле ситно не се чита, пишува прочитајте ја книгата пред Холивуд. Викам, колку е ова добро, каква е ова идеја, да, сите сме се нашли у таа ситуација да имаме прочитано книга, па после да огледаме филмот и да викаме, ляле, филмот колку е лош, книгата е супер. Викам, и некако мислам дека овој принт некако беше, ова е тоа, јас што сакам да работам. Многу поубави работи сум видел во животот од овој принт, не е ништо посебно, мислам, вака се генерално, меѓутоа има нешто што вака ќе ти дојде и каже, да бе, ова е тоа. И јас сакам место обичен постер, онака со линии, читајте убаво, градиент, супер, тоа мораш да го имаш. Мислам, се што учевме на факултет и било каде, тоа ликовност, форма, боја, типографија и така, тоа е основа и тоа е, мора да се има. Останато тоа е идеја и мислам дека многу поважно денеска и предпоставувам се поважно ќе биде да и со АИ и со се тоа, нели се да не го доголекуваме, ќе биде многу понацене и многу побитно тоа е идејата. И беше онака
вау, не мора да биде само графички, може да има и некоја идеја, може да има вакво. И кој излегов на тераса, по старите колеги сите, они веќе по сто пати биле на фестивал, разговарат на некој многу висок тон, ништо не знам, многу ми беше тешко. Значи, вакво, од прилика вака изгледа муавето. Да, супер, баш е на бриф ова, да, супер, инсайт, има многу добар инсайт. Значи, кинески ништо не се разбира, никој не ги разбирам ништо што зборат. Ама не функционира ова, само во принт функционира, а шо ако се стави, како ќе биде, а целната група утната ли е, па децата знаат ли шо е злосторство и казна, па они може не знаат ни книгата, нема да им биде интересен. Тоа, значи, викам готова, изгледа ја не сум за овде, тоа е тоа, ај чао. За среќа, колегите, имав среќа, со Матеја баш преска го зборевме, да ти се погодат колегите. И низ цела кариера и низ сите агенции сум сретнал многу прекрасни луѓе и стварно тоа е многу луѓе кои многу помагаат и многу се спремни да дадат знаење. И така, Google, 10 must books to read in advertising, една, друга, трета и станува тоа малку купување книги за адвертајзинг, друга една обсесија, знам неколку тука е во публикава, како собирање плочи од прилика, исто е некако така малце болештија. И така станува тоа една по една. Long story short, повеќе од, не знам, 15 години сум во публици. Тоа е веќе класика, однака решавањето на тие да визуелното малко го надградиш со некоја поголема идеја, некако е го водела таа кариера, нели се кариера. За мене успешна кариера е секој тоа што си работи, тоа што сака. И тоа е успешна кариера. Тие титули, сите тие работи си доаѓаат онака. Не треба никој да се онака кога ќе бидам тоа, кога ќе бидам тоа, едноставно си доаѓа. Не ни онака многу е просто кога си спремен да превземеш одговорност и да направиш нешто самостојно, некој ќе те види и ќе ти каже и супер спремен си, ајде дале почни да правиш тоа. Нема мислам кога брзаш за титули и тоа, кога ќе бидам тоа, мислам дека секогаш е голем фел, фрустрација, знае да биде тоа, кога јас ќе бидам тоа, кога јас ќе бидам тоа, мислам дека е малку потежок пат. Адвертайзинг агенција, маркетинг агенција, комуникацијска агенција, тоа си има, кај нас е најтака, нели, познато тоа маркетинг агенција, така останало од времето. Иако агенциите се бават со еден мал дел од маркетинг, не само со догласување, но ете, така си ги викаме, публици сте, да речеме мојата најмногу агенција во која најмногу сум работел, повеќе од скоро цела кариера. Од дизајн така иде тоа, ајде на сликање, супер е сликање, онда запознаваш кој е овој фотограф, кој е тој, ајде на снимање, сакаш ли да дојдеш да гледаш снимање, сакам да дојдам, кој е овој режисер, па директор на фотографија, како овој, кој е тој директор, дај да ги изгледам сите спотови негови, сакаш да дојдеш, па нели малку знаеш и да црташ, па ајде нешто сториборди ќе правиме, па вака така и тоа едно по едно така. Така да тоа некако многу стрейт форвард кариерен пат, како кажам, но некако од овие 20 години е заклучокот дека нон-стоп треба да се учи. Тоа е од Corel пред 20 години, не постои денеска, се сменија многу работи. И сите овие промени, сеа Midjourney, ќе ни ја земе работата, така, сам никој не е сигурен што ќе биде, не сум ни јас, не важам се, сам некој сигурен да кажам како ќе биде после 5-6 години, но
Работејќи во агенција, сваќаш дека секој ден учиш нови работи. Денеска овој софтвер, утре се менува, не постои нов софтвер, ајде одново се учи. Софтвер се учи најлесно, тоа мислам, не треба никогаш да ве плаши. Ако имате некој проблем, Google how to, и тоа е тоа. Повеќе може ви треба да се фокусирате на да си најдете некој ваш принт и нешто што ќе ве стално дава сила да издржите и ќе се навраќате и да ве подсети што е тоа што сте избрале таа професија. Тоа. Фала, Мики. Дојде време за Q&A. Јас доста поставувам прашања на час. Мислам дека е време да им дадеме збор на студентите и на публиката. Здраво. Па, ја имам прашање, како се справувате со ситуации кај што треба креативност, ама да ви се скрати со цел за некоја некада маркетинг стратегија или нешто. Кога, например, не знаме, за клиент правите нели дизайн, и сега се вика да ова е предобро, и креативно, и кул, и све. И клиентот ви вика, па, нај нешто друга пробам. И тие ситуации, како се справувате прво со самите себе, па после со дизајнот. Како се справуваме кога клиентот ќе ни ги одбие дизајните, отприлика вака да го симплифицираме прашањето, така? Да. Отприлика прашањето е како се справуваме со одбиени решенија, тоа е. Да речеме, тоа е секојдневие. И се справуваш на почеток тешко, после полесно и после 10 години многу полесно. После тоа учиш како да не ти ги одбиваат решенијата, во принцип. Тоа е, тука некако се трудиш да научиш како да си ги презентираш решенијата, да не ги плашиш клиентите, да не ги вадиш од памет, да ги начинот на презентација да биде онака дека ќе им го решиш проблемот, не дека си многу креативен, пошто ниеден клиент не те плаќа да бидеш креативен, но е гајле ти дали си креативен или не. Он сака да реши некој свој проблем, ти си тука да му помогнеш за тој проблем, дизајнот треба да го ставиш во функција на тоа и ако има простор во тој клиент да биде што е можно по-креативен и да се погодите заедно, тоа е тоа, така е решението. Не треба да се плашите од одбиени решенија, тоа е супер, до принцип. Мислам, нема, тоа е... сам супер, фрустрира тоа, не, вака, да не се лажеме. Меѓутоа, многу ретко се случува да имате спремен проект и креативен, и да речеме малку похрабар, ако добро го испрезентирате, добро го спакувате и му го објасните на клиентот на начин дека му го решава проблемот по-добро, и дека тоа е многу по-добро за него, веројатноста дека ќе го прифатате поголем. Ако само се сведете на тоа дека ова е многу супер кул решение, која така и се фокусирате на бои, вака има, многу е добра, добар градиент, добар не знам се, нели да не е вака, тоа клиентот не го знае, не го цени, не го гледа и нема потреба. Фокусирајте се на неговиот проблем и тоа што треба да го реши он. А тоа е, вашите колеги може само да го видат што и како е. Колешке. Генерално, да. Јас на неговото само сакам да додадам, бидејќи прашањето ти беше како прво со себе се соочувате кога некој ќе ти одбие, па ќе ти каже, или ќе ти даде граници. Малку на почетокот, луѓе кога се пуштава да работат дизайн, графички или, еве да речеме дизайн, ако ја зиеме цела капа, ти мислиш дека си толку добар, инспириран, тоа што ти ќе му го пратиш на клиентот е твоето бебе, толку се врзуваш со него како дека тоа е најдоброто нешто и си го родил тука, си го плукнал, си го одгал и свеша, кога ќе ти го одбијат или кога ќе ти дадат корекции, душата те боли. Ама има еден момент,
пошто ќе се деси тоа еднаш, два пати, три пати, пет пати, има еден момент кога што почнуваш да се одлепуваш од твоите бебиња и не ги гледаш веќе како бебиња, туку гледаш ги гледаш како проекти и работи кои што ти ги продуцираш, во кои што да ти ја истуриш целата твоја креативност, ги даваш сите напори и сили кои што ги умееш во кои што ги умееш и ги имаш во моментот, меѓутоа учиш преку практична работа, учиш да се одлепиш од нив емотивно. И тоа е многу важно, затоа што инаку цело време ќе бидеш во еготрип и цело време ќе те боли егото и ќе ти биде повредено, а во оваа работа, за жал, не треба да имаш нездрава доза на големо его. Тука е дискрапанцата и тоа е единствено кога сваќаш само кога ќе беше изгорен неколку пати. Вака сега, кога збориме, ние може само звучи теоретски возможно, у суштина е тешко, ама и брзо се поминува. А во однос на оние граници во наводници кои што ти ги дава клиент, кога ти, например, добиваш бриф или задача или барање за некаква услуга да му извршиш каква го таа и да е, многу луѓе ги гледаат на почеток како граници, односно, како граници ограничување, меѓутоа, понекогаш можеш да ги разбереш како ослободување, зашто некогаш одредени граници и насоки може да ти ја олеснат работата, затоа што колку год да мислиме дека отворени врати бесконечно и бесконечни идеи и имање бесконечен наплив на инспирација е многу добро и е најбоље на цел свет, у суштина може многу често да се претвори во лутање, во губење, во заглавување поголемо и така натаму, така што многу често се покажува и дека одредени граници во самиот проект можат многу повеќе да ти помогнат колку да ти одмогнат. Ама тоа треба така да си го поставиш во глава за да можеш да тргнеш така како работиш проектот и тогаш секогаш испаја како што треба. И само ќе го потврдам она што го кажи Мики, дека начинот на кој што го презентираш твоето решение, начинот на кој што го продаваш твојот условно кажано продукт на клиентот, како ти да му го решаваш проблемот, а не само да му одговараш задача, е у суштина клучот на крај 9 од 10 пати ќе биде прифатан. Освен ако клиентот не е некој чуден човек. Што се случува? А јас да кажам нешто. Добро. А се слагам со моите колеги од Троседот за се што кажаа досега. Јас за среќа сум немал такви директни судири со традиционални клиенти и многу сум среќен кога некој ќе ми каже Иван те побарав, пошто нели бараш насока или некој некој објаснување и ти викаат те побарав за тоа што ти го работиш. Така да дај ни ти идеја. Тоа е идеалниот концепт. Е, сега, ако имам таков, од другата страна, сега се вратим ова кој го зборувавте, да, боли, учиме се одлепуваме, никога што не може да се одлепи скроз тоа, значи, тоа, малото граѓе тука си гребка, и јас обично пуштам, например, ако некој бара предлог, пуштам три предлози, кои, нели, секако нацрт, и викам, ке избереме еден од тие, значи, од општо кон посебно, тој класичен пристап. Ама во сите си имам вбризгано еден момент кој ми е мене, да речам, подпис. И мора едно да пройде, пошто сите се потенцијални. Чи не викаме дека ова ќе е финалното, него викаме дека ова е потенцијално за да го доразвиеме. Така да моментот е, не би го нарекол наметнување, ама може би некојаш треба да сме малку подсврсти за нешто. Кога добро ќе ми се објасни, особено традиционални клиенти сакаат слика, тоа, значи, сега имаме мокап, само може и во пент, не е битно, само да го видат тие. Значи, може на вратата буквално со пентул да нацртам нешто, леле, супер е ова. Ако му го објаснуваш вербално имаш проблем, или ако е, нели, во пишана форма. Така да сликата 1000 зборови, декојаш 999, најчесто многу помалку, не е битно. Важно е дека да, значи, може да си го оставите вашиот момент, да не треба се одлепуваш и да плачиш, пошто првиот момент на класичен брифинг е плачање. Значи, плачам па седнувам. Ако седнам со плачење, завршивме работа. Работава е да седнам и да се смеам и на крајот да го истерам и моето, ама и тие да бидат среќни. Е, сега, не функционира кај сите исто, ама некој што е по отворен за не знам, да оди по-напред или ако има некоја визија, ако не гледа од денес за утре да ја протне цела работа, тогаш може да дискутирам. Затоа јас одбивам константно, да речам, тезги или ги давам на мои студенти. Веќе години го правам тоа. Апсолутно сум одлепен од тој традиционален концепт на работа. Не знам што треба толку да ме трзне, дрзне
за да се нафатам да правам нешто, така да може јас сум во некој таков фазон во моментот. Меѓутоа да, се што си кажа луѓето е да, ако веќе го работиш тоа, на крајот на денот работа ти. Ние пробуваме да сме најдобри, ама не секогаш тоа е final cut. Така да толку. Да си кажам? Да се докажам во корист на да ги одбранам клиентите. Да, најчесто е страв и тоа не е ништо лично со вас, нити е до вашиот талент, нити е до вашиот самодоверба, нити е до вашата колку е добар дизајнот. Клиент ако е помал, има одредена, не знам, има одреден буџет што треба да го вложи, тоа е некоја многу за него и се плаши да сгреши. Ако е голема корпорација, е систем на одлучување, ако има директор, па на директор, и онда има некој одговорен кој му стои над глава и го чека да сгреши. И корекциите и бирањето на сеј варианти се најчесто страф. И тоа нема ни многу често, нема многу врска со вашиот талент и со вашата креативност. Така да, помогнете им на клиентите да го поминат тој страф и да ги убедите дека тоа што вие го правите ќе функционира, ако сте сигурни во тоа, ако не ги лажете. Така полесно ќе ви ги одобрат дизајните. Фала за прашањето. Има прашање плюс, Симона. Да, тука е. Да, здраво. Јас сакам да ве прашам, сори овде. Спомнавте неколку програми на кои што имате почнато да работите, ама мене ме интересира сега на кои програми најчесто работите, и исто така кога вработувате некои нови дизајнери во вашите организации, кои се барањата што ги имате? Колку е потребно, например, за графички дизајнер да знае анимации или motion, дали е потребно познавање од Figma и слично? Што е вашето мислење? Ова за Мики прашање, Деника? Да, добро. Во принцип, секогаш зависи од потребата и од огласот, зависи. Значи, тоа обично е дадено во самиот оглас и пишува. Не обично, него секогаш пишува кои се побарувањата, меѓу кои се и човечките, нели на human skills, soft skills, дие што ги имаме како луѓе, а друго се и technical requirements, каде што барам, не знам, пример, сега мене ми треба дизајнер во кој што ми треба знае илустратор, фотошоп, бла бла бла. Ако се бара motion дизајнер, пишува дека се бара motion дизајнер и така натаму. Но често сега ќе налетате на огласи каде што се бара да знаете све, пошто дизајнер треба се да знае и да црта, и да анимира, ама да знае UI UX, ама да не знам да знае граф да направи у петок, пошто малце таква тенденција имаат поготово големи корпорации кога бараат или да речеме па и кај нас македонски фирми многу често. Ама во суштина во пракса многу почесто се покажува дека луѓе кои фаќаат некакви помали нишки е многу подобро затоа што во еден тим, во една фирма колку год таа да е мала или голема, подобро е да има два тројца кои што знаат многу добро да прават една две конкретни работи, отколку да има еден човек кој што прави се или да има 10 луѓе кои што прават се. Секогаш ќе кажам зависи од потребите на фирмата, меѓутоа мислам дека е подобро да се одредиш да знаеш неколку работи многу добро отколку да пробаш да правиш се, затоа што во суштина така можеш да даш 100% од себе и да бидеш, да речеме, цело време подобар во едно нешто што е поконкретно. Има некои работи кои што сега се нели она минимум кој што треба било кој дизајнер да ги знае, да речеме овој Adobe Creative Cloud пакетов, не знам, Photoshop, Illustrator, ова, она, затоа што тоа се некакви базични софтвери од кои што почнуваш и дали ти ги учиш на академија, дали сам ќе ги учиш, дали кеш на факултет за тоа, се во програмата, а другите се зависно од позицијата. На второто прашање во кој работиме, зависи за што. Ако работиш лично јас, ако работам графички дизајн или нешто што треба да е за печатење, работам или вектор, или работам растер во Photoshop, пак зависи со што асети манипулирам, дали за фотографии, дали за логоа, дали треба да се вектори така натаму, а илустрација исклучиво Procreate, затоа што работам на таблет и тоа ми е софтверот кој што го имам усовршен и таму работам
буквално се што сакам како со молив на хартија да цртам. Истото можам да го правам и со таблет на Photoshop, буквално истото, само е лична преференца, така што можеш да ги пробаш и двете, па што ти личи највеќе, у тоа ќе работиш. У принципи двете имаат PSD експорти на крај, така да Photoshop е форматот кај што ќе го добиеш. Мислам дека е побитно да кажеш што сакаш да учиш, кој програм, на интервју. Нормално тоа што кажа Матеја, некој основно познавање на Photoshop, Illustrator, InDesign, супер. Figma, зависи се кој што кој фокус има, тоа е да кажеме некој basics. Ама софтвер се учи многу лесно, тоа е мојата теорија, само треба да имаш мака и некој проблем што ќе ти дојде. Нема, јас се ќе научам софтвер 100%, па ќе барам работа, тоа не постои, не треба да постои. Кога ќе седнете да работите, ќе ви се појави некој проблем и тогаш ќе го научите како се решава тој проблем. Мислам, тоа е толку е. А побитно е на интервју или на било каде да кажете што сакате да учите и да може да ви дадат проекти и некои работи што ќе го учите тој софтвер. Ако место софтвер треба да зборите, јас сакам анимација, јас сакам илустрација, јас сакам, не знам, фотоманипулација, така да софтверот е само алатка и не се фокусирајте толку. Мислам, нормално треба да знаете софтвер, тоа е основно, меѓутоа помалку побрзо некој ќе ве прими на работа кој имате многу желба да научите анимација, отколку ве сте супер експерт во After, а не ви интересира тоа или не би го работеле тоа, така да. Бидејќи сме кратки со време, музиката е тука. Ако сакате да одиме со уште едно последно прашање, да го одговори еден од нас и да завршувам. Имав две, три, ама ќе идеме со едно. Бирај најважното. Зошто кај нас у Македонија гледаме билборди на сегда и имаме прилично очајна типографија? Зборам кирилицата како кирилица и имаме прилично очајна типографија и многу малце луѓе, општо и агенциите се посветуваат да работат на тој дел, дали дизайн студија, дали агенции, пошто на билбордите гледаме доста очајни решенија. Да, некој краток. Ајде, Иван. Може. Да, значи, ова е вечна болка, се фати фодмат тука, сериозен сум. Сега надвор со Миле дискутиравме некои билборди, Миле не ги гледа, суште ги гледам, за жал, и ги анализирам. Јас мислам дека во моје време, кога имаше кјумбиња по училниците и која става дрва и паѓаше олукот на сред час, учевме краснопис, сега мислам дека треба да се учи дигитална писменост и типографија, сериозно ова го правам муабет, уште од почетна школска возраст, колку е да е сега, 6-7, не знам, зашто тие работи не никнуваат преку вечер, така да тоа се должи на долго изложување на добри нешта, градење на една култура и перцепција пред се, со цел да имаме добри билборди во иднина и се друго, од учебници, од публикации што се издаваат, од списанија и слично. Така да тоа е многу долг и сериозен процес и треба да се... Мислам дека... Јас би почнал, еве лично, јас имав еден обид да работам со... Јас би одел лично по училишта да работам со деца, фриленс, нормално. Значи, да има часови како екстра активити. Пошто очигледно тешко е да влезат тие во регуларни програми, така да мислам дека е окей да ние барем да пробаме да правиме некој потек за малко од малко да се придвижи цела работа. Да, ова е кој убедување клиент. Е сега вашиот клиент е диносаурус, па тргни од точкава. Фала. Супер. Јас само многу кратко би додала. Стварно многу кратко. Е дека ја лично мислам дека се должи на фактот дека како што каже Иван дека треба да има поголема едукација, луѓе малку посериозно го сфаќаат аспектот на работање типографија и вметнување на типографија во графички решенија, затоа што мислам дека многу често го ставаат на крај и сакам ставам некој фонд и тоа е тоа, а во суштина не е така, многу е разигран фонд, многу важен елемент е во дизајнот. А втора работа е што, ако збориме конкретно за нашиот пазар и за македонски билборди,
не можеме никогаш да го исклучиме ограничувањето кој што го имаме ние за кирилична поддршка фондови. Тоа е како ако на светот постојат 7 билиони фонда, со кирилична поддршка имаме 71. Меѓутоа, ако му запнеш и ако сакаш да го направиш подобар од тоа што е, секогаш можеш да го доработиш, бидејќи тоа постои, само што дали некој некогаш мрзлив, нема време, нема желба, нема идеја воопшто како го направи и не ни влага во тоа, па на крај остануваме со решенијата како што ги имаме. Добро, дечки, се движиме на крајот, значи како што спомнав, после официјалниот дел, имаме музика, пијачки, неформална дружба, може да ја погледнете изложбата на студентите од Академијата за графички дизайн и инструкторот Михајло Тунев, еве го, уху, Михајло. Би сакала да ви се заблагодарам на сите, фала што дојдовте, што бевте дел од овој настан, се гледаме нареден месец. Не ви кажувам кои ќе бидат гости нареден месец, меѓутоа ќе се придвижиме од областта на дизајн и ќе одиме во друга област. И за крај да ми се заблагодарам уште еднаш на гостите, фала за времето, дечки, и за муабетот.